Što da premimo ovog sega? Daj, vidi da ja sam ti gosti na tebe. Ti, Miše, Ziks, Demija, si mi na gosti. Teke, pijem me kapici. Ajde, vidi. Kako li ti gosti, tako? Mene mi padna šeker od banani. Dobro. Sok. Kafe. I tutun. Daj, će pali me pojed. Da, odberi od ti. Da, vedo. Smoke session with your boy Torrance D. Alongside the motherfucking general, you know what I'm saying? И Eminem. Я сам такой тип, как Eminem, откачан. Да, да, да. Ты си ко Snoop Dogg. Да, да. Eminem я много откачан рапер. Да. Специален поздрав до него, така? Да, от Snoop Dogg. И до него, и до Snoop Dogg. Така? Вот, тогда пробуем тут. Пробуем его. Ацо, как его викаш? Две чурат, трета пажа. Да, бе, бре. Трети за пол. Те, ова чоколадна, ова колумбиска оригинал паковани. От Колумбия само Фидел Кастрова. И Тупак. И Тупак. Да, бе, да, па Тупак ми апарати, така? Да. Вакви имаме само ја и Шуг Найт на Тупак газдат. И мили од канал. Па да, бе. Пие се вакви ми тони се. Да. Само татко, кај татко ми се ги крие. Оригиналевен, миле беше у Куба. Филмот искаќе у скоро време. На есен. Kada više palja, dunjo žuto moja. Yeah, man. Ano, čekaj da izreklamirame nešto. Što je to nešto? 40 ounce. Imame vino. Jack Daniels najde me za ovije petelje. Žuta. Čekaj, Jack Daniels da najde me. Ja imam taj na Valentine za Amdi Bajra. Е, не, а позади, лозата. Кој е ова? Не, бе, ова е, бе. А, вич не се разбираш у алкохол. Па не пијам ја алкохол, бе. Па ја не пијам, ама. Која? Ке се најдеме со Амди Байрам, што треба да се напиеме? Да, бе, да, ова треба. И по една цурица. Ние ги знаеме, кои се вие не ги знаете. Да, бе, да, не ги знаат. Тоа ке седам. Така? Ска и седја под контрола. Да, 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 да. Виски. Туууу, да ти. Ова, ако го испе све, има да биде бардовци на море. Има, има. Бардовци на море, брат. Да, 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 да. Тек ми го напиш. Што ти си? И кај беш у шутка. Да, бе, да. Ја ти се јавувам, викаш, шутка сум и галама. Еее, па, галама не окао. Ја га, кај ове да ти јао, че експлодирам. А, па да, бе, да. Значи, јас и ти сме двајца типу и што ти имаш черка и јас син. Да. Добро, кец имав ѓаво, географија. Учителката ми вика, најспуши еден кец од мене. Има да биде хаос. Да, да. Опе, кога... Не питаван те, вика на Ацо, што ги тресат овие двајца. Срамота е. Ти текне одно на последна седмица. Да. Остај ме на рад. Еве, што имам. Ништа немам. Така беше? Да, да. Тоа беше? Да, бе. Валекс кафичо. Се го е забајле. А дали тебе ти не достига тој кафич? Да, пошто сега таму ке бевме. Ей, ти знаеме да контролирам. Сваќаш? Да. Знаеме.
Го знаеме. А иначе овие си ке се напушат и по тома од... Не, не. Те текне. Да, бе, да, ми текиња. Пет филм? Ми текиња, да. Сам пуши кој не нормален. Да, бе, остави, да. Па не иде тоа ке... Ја мислам дека ке откорнеш врата цело. Да, од дома. Да, да, да. Те текне? Не знаеш што му е, бе, тоа. Уопште блокираш се. Да, да. Блокирани се. А дали Иван исце дениот е измама? Да, преварант. Нели ние му направивме клип и он не врати се, исплаши, се скри. Точно. Дека не моеше со тебе. Дај, он. Ино. По веспата го позна, се цепа са. Пички брка. Ај. Кој те сака, тебе путало една. Ти текне? Не текиња. Еднош ми го укради упаљачот, све ми зема. И се скинам од смејање и течеше парна украдинка и вака вади ракавиците и јама топла вода и вака ме носише до презграда. Оп! Ја викам, овој ме збуни, сега не знам кај додам. Ај. И си се качи горе. Да, е. Гирингота. Ризуна фоја. Да, бе, добре. И запознам за шо се за болки. Така? Да, бе, да. И познам ја. Да. Ова е слично као... Ама послави се. Као трататол. Трататол. Засуљав и имитира во малце. Стај на очарите, како пишуја Ливче. Кој сладкарот? Поправил свадба. Кој е тој, ја обичаш во мате. Свадба? Да, изрецитирај ти нешто, аз се напијам едно кафе. И да запалам тутун и сок. Еве, повелете. Йоу. I eat with my chopper, I sleep with my chopper. You may not see it, but I live with my chopper. I roll with my chopper, getting dough with my chopper. Everywhere we go, present my flow with my chopper. Jedna na džamaka isti. Una na na, if you not like Taurus, digo soak your mother. Words I don't carry on. Шак, мат на гости ке ги рокомпир. Тома кога му отидам. Ти тигне? Да, бе, да. Отидам ме на пазар, б***. Кого средна? Кај него дома. Курот ми го пукна за таа книга што ја напишавме. И како да посветам на тебе? Посвети, бе. Секој ден интервју,